Младите брачни парови до 40 години кои живеат во скопската општина Кисела Вода ќе добијат можност да изградат сопствен дом со скратени трошоци. Градоначалникот Орце Георгиевски го објави проектот со кој се овозможува на брачните парови во општината да изградат стамбени објекти без плаќање на комуналии за градење. Инвеститори мора да бидат двата брачни другари кои не се постари од 40 години. Брачните другари да немаат друг објект во нивна сопственост и да не водат постапка за легализација на бесправно изградени објекти. Проектот како составен дел од документацијата за одобрение согласно закон да содржи само една стамбена единица. Инвеститорите мора да склучат договор со општината дека објектот нема да го оттуѓуваат во рок од 10 години. Општината ќе обезбеди три типски проекти, документи за куќа од 80, 100 и 120 квадрати, кои ќе може да се симнат бесплатно од општинската веб страна. Илустративно, за изградба на куќа од 100 квадратни метри во Црниче, младата брачна двојка би добила финансиско ослободување во износ од 6600 евра, додека во село Драчево за истата квадратура ослободување од околу 5000 евра. Целта на проектот е младите да останат во општината и да се стимулира родовата еднаквост во сферата на сопственост на недвижниот имот. Со оваа мерка, практично, двајцата брачни другари можат да бидат инвеститори.